Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија најостро ги осудува последните смислени политички провокации кои предизвикуваат меѓуетнички тензии. Повод за денешната реакција се случувањата во општините Чаир и Струга. Сметаме дека е недозволено, без почитување на законите, без претходна дебата, еднострано, без присуство на македонските претставници и со гласање само на советниците Албанци, општината Чаир да смени имиња на четири училишта. Оваа одлука нема никаква врска со демократијата. Ова е класично политичко насилство кое непотребно ја разјадува довербата меѓу Македонците и Албанците. Недозволено е да се злоупотребува процентот на Албанците во одредени општини за одлуки од дневно-политички карактер. Се работи за крајно чувствителна средина и ваквите еднострани одлуки може да имаат долгорочни негативни последици. Инцидентите во Струга со повторното палење на македонското знаме, вандализмот и симнувањето на македонското знаме од јарболите на општинската зграда се исто така недозволени. Дополнително ноќеска, непознати вандали го уништиле 4-метарскиот крст на црквата Света Богородица во село Боровец, а во Струшко Лабуништа каменувале приватна амбуланта. Искрено се надеваме дека инцидентите во Струга се изолирани провокации на поединци кои полицијата многу брзо ќе ги пронајде и ќе ги изведе пред правосудните органи. Токму заради тоа, очекуваме од градоначалникот на Струга јавно и недвосмислено да се огради од немилите настани, кои очигледно се негативна последица од протестите позади кои тој застана. Инцидентите и провокациите не смее и не може да се оправдаат со карневалските маски од Вевчани или пак со вербални испади на спортски натпревари. Недозволено е ВМРО-ДПМНЕ да ги одмолчи случувањата во Чаир и Струга, посебно кога во нив активно учествуваат градоначалници од редовите на нивниот владин партнер ДУИ. Очекуваме владата, очекувавме, односно владата на вчерашната седница да расправа и да заземе став за случувањата во Чаир и Струга. Бараме од владата на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ веднаш да испрати заедничка и јасна порака дека нема да ги толерира политичките провокации кои неодговорно си поигруваат со меѓуетничките односи во Република Македонија.